This exhibition is part of a series of activities. Денешната изложба е дел на низ активности кои што ние во делегацијата на Европската Унија и започнавме се со цел да доставиме јазикот, особено македонскиот јазик и литература. Како дел на богатата традиција, како дел на вашето наследство, како дел од вашиот идентитет, како дел од заедничката европска иднина. Ликовната уметност е ослободена од ограничувањата на зборовите и на различните јазици, а тие пак ја имаат моќта да ја надополнат нејзината порака и да го пренесат нејзиното значење низ времето. Уметноста и зборот се две нишки, кои спреплетени ја ткаат културната таписерија на едно општество. Македонскиот јазик е истовремено и мал и голем јазик. Мал е, зашто го зборуваат мал број луѓе, но голем е, зашто на него се напишани и допрва ќе се пишуваат големи дела.